Клучните забелешки од експертската мисија на Прибе се отстранети. Министерството за внатрешни работи, односно Управата за безбедност и контраразузнавање, немаат директен пристап до опремата за следење на комуникациите. Министерството, односно Управата, не знаат и немаат податоци за примената на посебни истражни мерки кои се набарање на другите овластени органи за следење на комуникациите. И уште поважно, Министерството, односно Управата, немаат никаков пристап до содржината на следената комуникација, освен за оние мерки кои се набарање на Управата и за кои постои одобрување од судот. Ве уверувам дека не постои ниту теоретска, ниту практична можност за злоупотреба на механизмите за примерките. Одговорно тврдам дека нема да ни се повторат бомбите и дека нема да имаме нови вакви афери како во минатото. Моделот кој што е избран за функционирање на оперативно-техничката агенција со одветен условите и мислам дека е оптимално решение за Република Македонија. Со почетокот на работата на ОТА почнуваат и реформските процеси во безбедностниот сектор, во согласност со препораките на ЕГР Прибе и високата група експерти кои произделуваат политичката криза која настана пред 3 години.